Зголемениот водостој на Злетовска река поради обилните врнежи деновиве направи беља во веќе насјаните оризови полиња. Поплавени се 40 хектари земја во атарите на селата Жиганци, Новоселани и Лепопелци од левата страна на течението. Земјоделците велат дека штетите им се големи, бидејќи еден дел од нив веќе го посеале оризот, а водата семето го однела од нивите. Имаме поплави у полето. Имам 30 декара, а имам 15 насејано вчера. Од тие на 15 декара насејано имам се поплавени, 10 декара имам поплавени. Што правам ја од тука натака? Кој на мене ќе им плати тоа? Штетата кој ќе ја поднесе? Молим се, два пати веќе доаѓа градоначалник, доаѓа на лице место, доаѓаме тука, сликаме го полето. Као се вие, не смо следено, ка само он и еште еден друг е бил со него. Багерист доаѓа у неделата баш на гласање, доаѓа, исто беше излиена реката, као се што е излиена, еве, се гледа надоле. И имаме мука. Због тај начин се плакаме да се отстране, имаме 50 метра, некој дел може да спасеме. Да се отстране реката, на таа другата страна тече. Да немаме поплави. Зашто беа поплавите? Од дождовето. А работам негде околу 2 хектара оризово површини, 5 хектара крски. Бараме ние многу пати, не само еднаш, да се очисти, канализира нашето поле. Ние бараме машини, тие ни испраќаат шумска полиција да не казнува, оти сечеме дрвата по реката. Исказите сме тоа горени. 2000 евра плаќаме казна за еден кубик дрва ако набере некој од реката, а реката ни го пустоше полето. Тие додаваат дека причината лежи во ненавремената интервенција со канализирање на коритото на Злетовска река на 50-тина метри од незиниот тек. Во недела доаѓа машина, ќе дојде. На крајот машина не дојде, тука е изведувач што треба некој си да дојде да изведе таа, да канализира реката, де било во Струмица, де било во Битола, де било во Свети Николе, до ден денеска три дена нема никакви мерки преземено. Не да имаме поплави, тоа е невидено. Тие што имат 50, може би 50 хектара не се, околу 40 хектара се насеани, тоа ни не може никој да си го најде семето. Пред се што е фрна од комшија кај комшија ќе си дојде, така да ние сме на милост и немилост. И покрај поплавите, нивите се со јасни граници, како корита оградени со земја, дел посеани и поплавени, дел полека се сеат и се полнат. Фармерите веќе се наведнати еден до друг, некои со чизми, но други и боси, полека ги полнат нивите со се.